Заврши пријавувањето за гласање на болни, коронапозитивни и изолирани лица. Вкупно на ниво на регион во домашни услови ќе гласаат 40 инфицирани или изолирани поради ковид и 1040 со друг здравствен проблем. За само еден ден, бројот на пријави кај корона случаите порасна од 5 на 41. Од две третини, односно 30 пријави, има во Штип, шест во Карбинци и пет во Кочани. Се поднесени вкупно 87 барања за гласање на болни и немоќни лица и пет барања за лица во самоизолација и болни од ковид-19. Сите тие ќе гласаат први, односно на 12 јули, и за нив се формирани посебни комисии. Добивме посебен извод, фактички добивме посебна категорија здравствени работници, тие петорица кои ги ставаат во посебни одбори кои ќе одат да гласаат луѓето болни од ковид и луѓето во самоизолација и изолација. Бројот на пријавени лица позитивни на ковид или изолирани е многу мал. За гласање се пријавиле само 8% од околу 500 лица од регионот кои во моментов се во изолација. Во останатите општини од регионот, гласање на 12 нема да има. За нив изборниот процес ќе започне еден ден подоцна, кога гласаат болни и изнемоштени. Годинава, вкупно за гласање се пријавени 1040 лица, од кои најголем број се во Делчево. Согласно ревидираниот роковник донесен од страна на Државната изборна комисија, рокот за пријавување на лица кои ќе гласаат на ден пред изборите, на 14 јули, тоест болни и немоќни, во Делчево вкупно пријавени барања има 341. Со ковид-19 и лица во самоизолација нема ниту една лица. До Општинска изборна комисија Македонска Каменица до 24 часот синоќа се пријавени вкупно 79 барања за гласање на болни и немоќни. Немаме пријавено лица болни од ковид-19, ниту пак лица на кои што им е одредена мерка самоизолација. Сите останати со право на глас, својот избор ќе може да го направат на 15 јули. Поради посебните протоколи, времето за гласање е продолжено од 7 до 21 часот.